шикува. Ајде, стартај. Добре дојдовме дома! Добре дојдовме. Веќе може да се седи. Официјални сме. Тоест, ти уште валјда не, пошто компјутерот не ти е тука, ама не знам дали ти идеш по тие правила. Технички кујната ти е. Па, I mean, да. Сѐ уште нема, чиста е. Чисто е све. Сега можам слободно да правам што сакам со мое темпо. На нас ни е дозволено да си касниме. Колку што сакаме, за секогаш. Можам да направам повторно. Можам да седнам на земја. Испрлjaво, уште не сум прави. Добре, да. Ја, види, уште 10 наредни џогирања ќе искача прљавштина. Тоа да сме свесни. Конфетите искачаат 4 години. Еј, со оглед на тоа што не шитна Емиле, топ е. Така? Денеска цел ден чистевме, средивме друга чистачка, ни дојдоа со мужот такви љубовни. Многу беа златни. Помогна, тоест, ние им помогнав, они ни помогна. Они ни Си помагавме, групно чистење. Технички ние ја правевме позабавната, они понезабавната работа. Забавната работа? А, миењето садови, тоа, да, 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 и ние сите си ментална. Сите садови. Ментална, тоа е твоја чудна работа за која што сум најсреќен у свет, што обожаваш да миеш садови. Кој го има ова? Кој го има ова? Да, реално, не познавам многу луѓе што го имаат ова. Да. Што се вакви и што го имаат ова. А јас познавам многу луѓе што ти кажале дека си забегана, што сакаш да миеш садови. Како бе? Кој го сака тоа? Сега ќе си ја редиме дневната? Сега, да, ќе живееме Така, регуларно. полека. Тоа е тоа. Готово, да, чекај бе. Ау, курот уште ме боли. Не, заборавам дека полека. Заборавам дека само една недела ми помина од операцијата. Шпајзот никад не го покажавме, уствари. Што се деси? Чекај, ни шанкот. What do you mean? Со Анушка снимивте? Мислам дека да. А, па добро тогаш, ништо. Мислам дека да. Мислиш ли да? Не ми текнува, премногу бев возбудена. Пак ќе прошетаме, сега е полн со ствари. Да. Пак шанкот. Повелете, што ќе се напиете? Извини, девојче, не купувам ништо, дури немате светло. Такви ледици у шанкот, ако може. Ало, Горазд. Да, уствари остана, не дека е све готово, остана доста ствари, ми остана овие у студио полициве да ги ставам, остана вратата, остана тука да се стави. Ставаме врата, види колку е убаво. Walk-in closet. Ама нема врска, чим столарите завршија, тоа е тоа, као тоа ми беше главното, тоа беше срањето што не кочеше цело време. За Добро. Имам ствари внатре, вака ќе отворам и ќе си земам, и ќе си враќам, и ќе си редам. Сите теглинаути тука ќе бидат. Јас ќе си светам, да вие што се сега дупки, ќе бидат светла, се надеваме. Чао. Дали ова фиока? Да. Да! Со меко затварање. Значи, нереално е колку цел простор е искористен. Аголот што е секад мртов агол, кај нас не е мртов. Да, живе аголот. Прерадосна сум. Добро, споилнавме што споилнавме, доволно. Кој ќе биде готово, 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 ќе го презентираме, I guess. Да, бе, да. Иван, ќе Види, видиме, basically, hear me out. Идејата за видеова беше многу поинаква. Требаше да биде едно видео. Ова е кој знае кое. Петто, шесто, десето, кој знае. Али да, само заради тоа што се закасни, нели, све и небитно до Нова година се смени цел концепт и така некако непланирано. Е, како сега се ресетиравте? Види, затоа даваме и позитивни и негативни ревјуа. Вакви не трепкачки, не треба да бидат трепкачки. Смарт светла од Homelite? Не. Ама да, првичната идеја за видео беше? Па да биде едно видео, бе, да биде такво before and after, ама ете, јеби га, ќе мора да го гледаш целиот процес и да живееш со нас, како што ние живееме, и да ги трпиш сите наши маки, маки, путешествија, али и да ги уживаш сите наши радости. Кажи што сакаш да кажеш. Е радост, е дел од животот. Е. 4 месеци сме вложиле активно во ова, како да не е радост. Најголемиот проект до сега во оваа година ни е овој. Да, пошто не требаше да биде во оваа година. Па ако беше во минатата, немаше да биде најголем. Минатата имаше доста големи проекти. Да, минатата година изгази. Така мислевме дека и оваа ќе изгази, ама почна со заостанат проект од минатата. Така што пред некој ден кога ми се јави на телефон ми кажа дека немаш ништо друго, дека немаш други проекти, ништо друго не правиш, ова ти е најголем приоритет. Тоа е, бе, не може само да ми бараш да кажувам позитивни работи за работи кои што не ги, мислам, не дека сметам за негативна работа, ама тоа е како if we failed, we failed, као we actually failed да завршиме кога сме зацртале дека ќе завршиме. Дали ти планираше дека ќе бидеме вселени до 31 декември. Планирав ова да го правиме во јануари, што сега го правиме у средина на февруари, планирав да го правиме на почеток на јануари. Да. Нема врска, нели, кажав, не сакам да ги избрзувам работите и сакам стварно све да си дое природно, ама ова веќе е надвор од природата. Е, како, види колку природа внесовме во домот, надвор од природата, не. Да, Кике, надвор од природата е. Узурпација. Узурпација на таа, на поглед на све, знаеш кои планини ги имам, знаеш? Знаеш. Сепак се фрли, а? Што се фрли? Ау, не, го прибрав негде, капачето. Како е? Ова е од претходното реновирање утка. Никад не ни донесе ново кике. Барем вака да стои, кутро е. Не, него, баш иначе вакво. Супер. Ме сваќаш? Оваа пластика паднала 4 милиони пати. Абе, модерно е, вака види железо, што е пластика, глупости. Ма природа е, како се. Па пластика ли? Види колку добро костерите сега ни одговараат, до сега не ни одговараат. Да, факс, факс. Сега одговара зелено на зелено. Веќе чекам да пијам чајче. Не. Ајде да ручаме и ајде да се псуваме. Да, ајде. Терасата не ја гледаме. Терасата ќе ги испуштиме овие, ништо нема да се гледа. И кога ќе ги испуштиме овие, е, тогаш ќе видиме до кај сме со животот. Јако ми! I'm back, bitches! Да, види, технички, кога ќе ги испуштиме, тоа ме ашрнува дека новата боја не е слична на старата. Чисто да видиме, бе, како и вака да го искусиме, нели? Ти правиш стрес тест на сите ствари пред да ги купиш. Што е стрес тест? Не, купен домов, па да ги испробаме сите можни опции, сите можни начини на користење. Некад ќе го користиме вака дома. Ова е повеќе стрес, отколку тест. Не е, бе, толку страшно. Што знам, можда сум само ја толку мирна и пристрасна. Види, да, не е страшно во споредба со какви ги има. Али дека е убаво, е глупост. Не. Дизајнерски вака гледано е глупост. Што правиме, да ги смениме? Па не, ништо, тоа е здравје, ќе ни Сакам некад да можам да ги спуштам. Кике, живеј, снимаме YouTube видеа, ќе ни поклони некој, ќе ни рече: „Дечки, здраво, ние сме фирма венецијанки, продаваме, да поклониме, да не ставите у видео.“ Знаеш како е тоа инфлуенсерско? А има ли шарени венецијанки, пример како тапетов да ги направам? А, си нарачаш сега ти од фирмата? Нарачам, да. Ова зелено, ова розово, ова жолто, ова портокало, ова сите шарени да бидат, сега ќе убиеш. Ако може зелени, дечки, фала. Не зелени, зелена е собата, аман. А, или вакво, не знам. Технички само овие треба да се сменат. Работна, ги оставивме плавите, се одговара на плавото, само. Во која соба? Во студио. Дали се слушаме? А со ова све што ќе правиме? А. Што ќе правиме со Некој сака чаши, ако на некого му фалат чаши, овие веќе ќе бидат раздадени, дур да го гледаш ова. Ама, ако пронајдеш негде некои вакви чаши што личат на овие, доста е голема веројатноста да се од кај нас, ќе имаш чаши кои што ние сме ги лигавеле и кој знае све што не сме правеле, пошто знаеш дека сме за бегање. Да не ти кажувам сега, пошто нема смисла. Што све можеме да се прави со чаши? Те сортни мои бејби. Само сортните. А другите се таму? Еј, да бе. Ама види ги како се сите. Телохранители на едниот, на светлината. Кике, ова е литерали мимот. Јас иначе ти ги приложив таму рамките на чистење. Сега да, знам. Да, ова беше горе. Мажот. Главата на семејството. Те, жената. Нежноста на семејството. Проблемот беше овие да бидат у линија. Памтиш? Да. Сега ќе го имаме пак истиот проблем. Нема проблем да биде, ќе ги наместам сега, ќе се измачам малце и Емине ќе дојде у понеделник и ќе ги избриши и ќе ги вака сите ќе бидат крукет. Еве ја нашата конекција. Ајде. Леле, на ваква позадина уште поубави се некако. Се средуваат дамки во домот. Кај го видов, еве, зелено. Уп, ја нема. Каква боја сакаш да биде? Розева. Уште доста за ова парно. коригирање. Ќе му дојде времето за некој месец. Ќе седиш тука некад, ќе куцкаш, цака, цапа, цап, ќе го видиш, ќе ти изнервира, ќе станеш. Ама бојата ќе биде Ќе ја провериш бојата, ќе биде исушена. Ќе му се јавиш на Горас, ќе го прашаш за шифрата, ќе отидеш, ќе си купиш нова, ќе го поправиш само тоа, ќе ја оставиш на тераса, ќе ја заборавиш, ќе ти се исуши нова цела боја, литро, 3 литри, 10 литри. Литро, литро. Ќе ти искара, за никогаш повеќе да не купуваш боја. Пак ќе да гревеш намерно, пак ќе купиш. Живот. Супер. Супер! Сега мислам дека е доволно, може да си чучнеме, да си туриме Бейлис, да си читаме книга. Книгата ни одговара на соба. Еј, сакаш во секоја соба да читаме книги што одговараат на собите. Имаме толку соби со бои. Во ред, ова е само преголема возбуда, ќе прекинам. И ќе една книга читаме по една година, мислам, заеднички кога читаме книга, па индивидуално кога читаме. Толку технички двајца читаме по една и пол книга. Годишно? Пошто да, секој од нас по една и една заеднички. Тоест, Па двајца ти, тоест кога читаме заеднички книга, тоа се важи за повеќе од една, затоа што многу поголем value има, затоа што ја дискутираме низ целиот процес и многу подобро ја учиме, затоа што си ги дообјаснуваме работите и многу поише ги живееме работите кога читаме заеднички книга. Знам дека иде побавно, ама многу повредно е. Мора да сватиме дека во шпајзов, кога ќе наредиме се еднаш и ќе сватиме дека не ни одговара така, па упорно ќе прередуваме ствари. Упорно ќе прередуваме ствари. Додека не дојдеме до идеалната комбинација. Ќе пробаме, пример, еве латите, така сакаш да ги земеме, да ги ставиме некоја фиока, јас викам да ги ставиме втора. И шо ако после таа втора фиока ја сакам да ја искористам за нешто друго што ми е похенди? Не е никаков проблем, шпајзот е твој, слободно прередувај цело време како што сакаш, кога сакаш, само известувај ме како ќе. Ќе запишам стикери, треба во секоја фиока. Која втора фиока? Чекај сега, ја една што ми е зафатена веќе. Во оваа втора фиока ќе стојат алатите. Дади ми ги. Во најлевата втора фиока ќе стојат алати. О, знаеш што е алати? Чекај, чекај, што правиш? Зашто ми се сите застани? Чекај да се проверат што се. Ни треба ли сето ова? Ова е ламба, што ќе правам? А, грешка. Да, знам. Епа, ова не е ламба, што исто така е ламба. Ова не стои, ова може да стои за резерва, да, тоа не е ламба. Еј, да, резерва ламба. Ова е резерва за Е, па за успална таа што трепка. Ете. Горас. Шо Горас, знам ја, ти реков? Знаеш? Да. Добро, тоа се шкафче. Еј, чекај, има тука три. Останати од Бог знае кога. Пуни. Супер, ова е. Може ли ргесаниот да го фрлам само? Зошто постои? Види го. Кај ќе го искористам ова? 5 години стои таму. Зошто ми е? Чекај, дури не се тука штрафчињата, сега што за штраф има столари, веќе што не за штраф е штраф. Ке што стои? Не го покажав. Само го така, го проголта вака. Ајде, битно е наместено. Битно е наместено. Значи, типците, тука заштрафиле штраф, тука рекле не мора, тука заштрафиле, тука не мора, тука може сегде, И тука може. Тука може да биде и крив едниот рандом. И тука може и уште Тука еден ќе фали. Тука нема врска што требаше да има полица. Ја нема. Ајде бе, ќе дојдат, сакаат да доаѓаат, им се уарни. Може овие дупки што ги утна да ги искористам. Ајде тука е. Тука ми стаја една полица, тука требаше да има две. Да, наместо на три дела да бидат, ајде на два ќе го направиме. Нема везе што имаат цртежка. Не мора да се отвори цртежот, да се види како треба. Нема потреба. И ова иначе, и шпајзов е, не требаше вака да изгледа. Требаше да имаме рачки, јас никад не побарав пуш систем за фиоките, меѓутоа тоа е, као бирав рачки со Андријана. Не ни сакам да прашам што се десило, тоа е, мислам, окей, на тач. Во ред е, ќе биде окей. Не, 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 само тоа е. Сакав да си отидат. Сакав да имам рачки. Да завршат и да си отидат, јеби га. Не ги мразам, ама време им беше да си отидат. Живи, здрави, нека се. Иначе, некни кога местеа, дојдоа со друг човек да им помогне, не со вујко им. Зборат за некој нивни другар кој што валјда дипломирал, не сум сигурен, и сакал да се запише Брейнстар Академија. Е, само што дипломираше, сега Брейнстар Академија. И као нешто сакал да мења кариера. Добро. И не знам кој од нив кажа, ама тој другарот што не беше еден од реката. Е, не, ќе испозаглави вака кон нас. Мислам, не дека столар е лоша работа. Лошо е да не си ја сакаш работата. Шо и да ти е работата, лошо е да не си ја, тоа значи дека си испозаглавен. Така што, без разлика, ако може он греджуейтнал каде и да греджуейтнал, мислам дека беше тоа, не ме за збор, пошто не ги перцепирав многу работа по Да, ба, да. Али, иако греджуейтнал, као, можеби стварно не е тоа тоа што го сака. И заради тоа сака да иде Брейнстар Академија, дека сака други работи, да. Не им се ситам, actually ми е жал што прават нешто што не го сакаат, али не ми е премногу жал за тоа што до нив е све. све. И секој сам си бира све. И секој што се жали дека живее во Македонија, исто така не можам да го жалам за тоа што сам бира да живее во Македонија, колку и да има изговори, се сепак на крајот од денот само изговори. Затоа што ако доволно се потрудиш, ќе отидеш. Спакувај си го ранецот и идеш, тоа е тоа. Или ако толку сепак нешто те влече тука и сакаш да останеш тука, okay, just find a way to find your peace and make it work. Да, basically ми е не таков жал, како негативно жал за секој кој што во животот прави нешто што не сака да го прави и не го прави тоа што сака да го прави, стварно само посакувам, ако не знае што е тоа, да си го пронајде и ако си го пронајде, да си го прави тоа што сака да го прави и да не го прави тоа што не сака да го прави. Пошто тоа е животот. Иначе све останато е waste. Го вејсташ животот. Тие неколку години што ти се дадени на овој свет, ги вејсташ према самиот себе. Можеби ќе им плизаш ти на другите луѓе и нема така да ги вејстнеш, ама ако не се сакаш сам себе, многу е тешко да ги сакаш другите. А за да се сакаш сам себе, треба да си удоволиш на сам себе првично. На некои луѓе се исполнуваат со тоа што плизнуваат други. Тоа ги прави посреќни. И, да. Мајка Тереза. Затоа тоа и било кариерата, она тоа сакала да го прави, literally, Мајка Тереза ја знаат заради добрите дела. А Добре, ти кажувам за the common folk. Common folk тоа е веќе лага, не те исполнува стварно. Те исполнува во моментот, затоа што ќе направиш некој друг среќен, ама кога ќе останеш сам со себе, кој ќе те направи среќен? Кого ти ќе направиш среќен кога ќе останеш сам со себе? Сам си, немаш кој. Ако не се направиш сам среќен. Добро, сакаш да кажеш дека не постои fine баланс меѓу и сам да се направиш среќен и да плизнуваш и други? Не, постои. Ама мораш прво да знаеш и да се правиш сам среќен, за да после можеш да направиш други среќни. Да се сакаш сам себе, за да имаш љубов од каде да генерираш, за да ја дадеш. Добро. Пошто ако само ја даваш, не дека тоа не е љубов, ама е вид на бегство. Пошто на крајот на денот, секој сам заспива. И ја и ти заедно во исти кревет што спиеме, сами спиеме и сами сме во своите соништа. Ајде сега сами да се вселиме. Да испозамарам, ај алатите. Ај алатите. Алатите ја морам, пошто дека Да, ти си. А ја што? Кујната ми е готова. Е, па, значи вселена си. Вселена во мене! Ај, ај, ај. Ајде, собира двајцата. Е, е. Е, е. Простор! Генерали и генералки. Денеска правиме генералка со генералот и генералката. О, чекајте, немам гушната. Еј, ајде, да се погушкаме. Дојде да видиш фиоката за алатите. Метрото ќе го вратиш у таа кутија, а може ли да смениме кутија само? Пошто имаме 5000 кутии празни. Не ми се свиѓа оваа за алатите, пошто е тешка за отварање и сега ќе смета многу. Смирдекс! На тераса има нешто, чекај. Си го пронајдовме метрото, еве ни го назад во нашиот дом. Каде се кутивчињата? Мислам дека се фрлени најверојатно. Не смеат да ми фрлат. Па имаше да. Кике се ми кажа да фрлам. Од каде? Од дома? Како, не, како ти кажав се да фрлаш од дома? Кике, све што ќе те прашам. То ти е. Фрли го, фрли го, фрли го, фрли го, бувљак, бувљак. Абе, ај доста е за денешно. Metro Boomin want some more, nigga. Е, немаме веќе меморија за снимање на видео камкордерот, би бе. Уште 2M, тука 2M, ова е поише, емате, ова е 3M, ова 2M. Што да правиме сега? Е, па ништо е веќе, ќе уште 2 минути работиме. Ако спакуваме алативе, спакуваме, ако не, околина вака. Поздрав, гледај. Чисто. Еј. Ништо, дај метрото. Битно среќни, задоволни. Иако сме изморени, па сме неуморни да си ги правиме стварите. Иначе ова е главната причина зашто не спуштам рулетни. За навечер. Огледала имам цело време на секаде, на секаде. Добра ноќ. Многу сме благодарни што ги имаме Анушка и Марио у животиве и што ни беа толку голема поддршка при цело вселување. Прво почна емоцијата во мене да се тажам пак. Да. Значи, ја clinginess имам, имам проблем со clinginess. Што емоции за тоа? Зашто се тажам, као со душа чекам да се качам? И као се се. Са пак ќе плачеш? Јас знам што ќе фали. Ајде. Интернетот што ќе е спор ќе фали. Значи, слика од 30 мегабајти не ја симнуваше брзо како. Еј, имаше интернет. Имав интернет и бев најблагодарна и знам што ќе ја честам. Фала ви. Фала ви за тоа што ни го овозможивте. Ајде, плакни, Кике. Ќе ти го нема више. Вилеле празно, Кике. Твоето биро. Не ми прави така, сега ќе почнам да плачам. Ништо готово, нема биро. Мора на своето ново биро, таму 500 евра да седи. Бирото, сирото ќе може и да стои на Леле, леле. Еднаш не го пробав, значи, уште го немам пробано. Ама ова ти за кампинг поише. Право, само барем да го пробам, да видам дали работи мочалото. What the fuck? И шаторот е за кампинг, па го ставивме и не кампувавме. Презентирај го, Кике. Како се користи? Ево само, се само подруг. Најболи геџет за жени. Еве мочај. Си го спакува животот во една торба. Спаковач у живот цео, у Тинекс торбицу. Кике, Кике, кога ќе ти збркаат кога работиш во канцеларија, кога ќе ти дадат бокс да се спакуваш, еве ти го твојот бокс, можеш да се Да, ние у кам торби се пакуваме. Ќе за жал и тоа играчките, нормално, Майкл Да, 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 буквално. Буквално, како You have no idea how high I can fly. Чка ви матер ваша. Да има доле ме интересира. Зашто прави ова? Е, значи сум ги Google. Можда најдобриот прчес од домот ми беше standing desk од Хедра. За човек као мене што обожава да стои и шета, ова е преродба. ТБХ беше предизвик да се склопи, барем на мене. Можда за поискусни склопувачи е поедноставно. Го ставив цел процес на склопување за members only, така што ако некад некој заглави при монтажа, можда тоа видео ќе му помогне. Меѓу другото, за members only имам ставено уште неколку видеа, од кои што омилена ми е расправијата со столарот што ме заеба. У принцип, све што не влегло у Final Cut, deleted scenes и бонус контент за секој што ми кења дека многу малце објавувам. Еве! Влезе! Браво! Еве! А знаете дека прво се прави тоа што е комплицирано, а после тоа што е лесно. Кај знаме ние што ќе биде комплицирано? Па знаете тоа кое што мислите дека не ви се мешам со среќа. Анувка. Сакате да мешате вие? Меше, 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 меше. Меше ти таму, не се меше тука. Супер си, супер си. Мешам, па тоа е тоа. Па тоа е тоа. Леле, прво готвење во мојата кујна. Браво, момци. Само јако напред. Момци. Многу сум им благодарна што ми го монтираат бирото. Ајде, се, good luck. Ајде, Иван. Леле, леле, леле. Ана, гледај. Bye, guys. Не, Иван. А! Тој сум да те држам, ако нешто, нешто. Абе, ова е многу високо. Е. Уште оди. Ме спушта. Сега, е, на 114 заглави. Ја тежок си. Горе реков. Не, толку. Не, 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 форсирај. Толку му е вајда. Вајда тежок си. Иван. Не. Ха! Нема многу, само. Здраво. Здраво. На тронот. Што ќе се напиете? Само што пиевме, уживај, фала. Топ е. Платија сметка. Што ќе јадете? Јадеме тоа што ќе ми изготвиш. А! Пресладок! Пре. Пробаш ти да седнеш? Да. Ајде. Дури не сум јадена, да не бидам тешка многу после. Јас ќе умрам од страв сега. Јас само треба да се стиснам. Да, бе, стисни тројка. Не, бе, Анушка, ќе ми ги дуне онорите. Е, ме крева. Тука јако беше се гледам. Да, многу и дај. Леле, roller coaster upside down, дај ми осмех прм. Ева екстремна брзо иде. Пребрзо иде. Ти си на 120 сантиметри. А, не има, не ќе 120, има. Е, вака ќе си ги менувам лампите, уствари, насоката, ако ми треба. Супер, супер. Ќе се качувам на секој. А компјутерот не монитори, значи. Нема потреба да ставаме компјутер. Не, нема потреба, ќе го користиме за други ствари. Ова е многу јака! Дечки, вие сте цареви. Јас ова немаше да го имам без ваша помош. Фала ви! Крале мој. Кралице моја. Нема многу. Крале мој. Кралице. Че, сакаш да се качиш ти? Да бе, качете се сите поеднаш? Fuck no! Зошто? Зошто? Ќе се чукне Марио со главата. Качи се! Не! Многу е смут. Како не ти е мерак, брат, до сега го правеше? Маница. Bon voyage. Нема шанса, ама дивно добро. Баш, не, не издржа. Ту, ова премногу високо. Шо е премногу високо? Таман ќе ви биде мене ова за работа, шо? Ова за работа. Да, нека го И јас ќе дојдам вака и сите ќе се гујшаме. Па, стварно. Уште 20. Да. Уште, не бе, добар си. Оп. Ја дека го допрев, може. Абе, Иван, Иван. Не, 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 до горе, до горе. Не го допрев. До горе, рековме. Еве, добар си, уште пет, три, готово. Зашто? Добре, не си. Ај, допре пофулно. Изи. Сега време за јадење, а бирото ќе стои горе. Точно. Ќе јадеме тука на шанк. Standing трапезариска маса. Да кажам барем колку пати кога јадам, само јадам стоечки. Не Да, можам. Иван се движи. Добре, ја се шетам. Мислам дека е време да се поздравим. Просто ми сакам да кажам. Ајде да почнеме. Нема да пукам, шо? Ај, си се пука. Зашто? А, дека ќе тече, дека пролево. Да, дека нов ми е дома. Гера, тон. Дека го отворам нежно. Ама и горе и Ама да прославиме. Не, нема да го хладам. А, не. Нема да го хладам. Ѓубре! Сега што треба, само вака? Не го клацкаш. Не го клацкам. Малцечки. Не. Малце. Малце. Pretty clean, damn. Дигни го, ајде, ајде, дигни. Браво, бе. За пења да има. Еј, убаво е. За новиот стан. И за луѓето во него. Може би чаши за шампањ ќе си купиме, до тогаш ќе пиеме во овие. Живели. Со чак джагот. Чак джаго е тио. Јас ќе седам тука. Не и треба друга столица, значи? Нов office chair. Мониторот го пуштивме. Изгледа не го пуштивме мониторот. Fuck. Сега? Кабелот да немам. Take two? А не го поврзав како? Не знам. Не, ја го, кога ќе го поврзав. Да. Ама не, струја ти го поврза. Е, па шо е? Ај кликни уште еднаш копчето. This was anticlimactic, се извинувам, веќе ќе. Е, свети. Знаеш колку убаво изгледа со ваквото? Со ваквото? Да, многу добро. Ама и треба некоја позадина таква, пиши на wallpaper engine, нешто floral. Провери брзина интернет. Ова се чекаше. Покажи им нагоре, надоле, како иде бирото, покажи им бирото. Сега, сега, бе, да домериме. Покажи колку брзо иде, брзината на бирото, брзината на бирото. По, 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 па ако решам тука дека нешто кичмата ме заболела. Не, некој. Еј, некој кабел отиде пред дрвето. Еј, зашто го видов тоа? Еј. Не виде, не виде ништо, не виде ништо, ништо не виде.